Колега Мартин, денес разбрав дека и дното имало дно. Јас немам потреба, колега Мартин, од публицитет, бидејќи имам доволно, ниту жестоко напаѓам за да се докажувам. Едноставно, таква ми е природата. А вака да спомневте вие, кога веќе директно лично напаѓате, бидејќи бевте претходно директор на Службен весник и кога без потпис од претседателот на државата го објавивте законот за јазици и тоа кривично дело не застарува, бидејќи лично напаѓате, мораме лично да напаѓаме, верувајте. Ние сме на страната на граѓаните, сѐ што презентирав беа ставови на граѓаните. Моето, како што велите овдека, наметнување и фрлање го препознаваат граѓаните и го одобруваат. Го прифаќаат, да. Така да, немојте да се бламирате, навистина многу ниско паднавте со оваа контрареплика. За жал, еден однос на џентлмен према колешка, према жена, према дама, која што ја гледа целата јавност, која што ме гледаат моите деца дома, за лично да напаѓате дека ја физички напаѓам. Не, сте го згрешиле човекот. Сте го згрешиле човекот. Благодарам. Има уште да се чудите. Следна пријавена за